Лав. Ѕвездите ви носат можности да ја покажете вашата самоувереност и талент. Ова е време кога вашата креативност ќе биде забележана и наградена. Ако имате идеја што сакате да ја споделите, сега е вистински момент. Ова е месец кога ќе блескате со целосна сила. Ѕвездите ви носат нови можности за раст и успех, особено во кариерата. Вашата природна самоувереност ќе привлече луѓе и ресурси што ви се потребни. Ќе ги инспирира другите, а можни се и нови соработки. На работа и во кариерата, подгответе се да преземете лидерска улога. Ако имате идеја што долго ја носите во себе, можеби е момент да ја споделите, бидејќи таа може да ви донесе долгорочен успех. Вашата енергија инспирира други, но не заборавајте да бидете и тимски играч. Ѕвездите ви праќаат шанса за унапредување или награда за вашите долгогодишни напори. Финансиски ќе почувствувате стабилност, а можеби и дополнителен приход. Но останете приземјени и слушајте ги потребите и на вашите блиски. Во љубовта ќе бидете стравствени и харизматични. Одличен период за романса. Слободните лавови, магнетната привлечност што ја носите во себе овој месец може да ви донесе нова љубов или интересни средби. А додека оние кои што се во врска ќе ја зацврстат својата поврзаност. Посветете си време и на себе. Можеби малку луксуз или момент на релаксација ќе ви помогне да го задржите вашиот сјај. Посетете се да ги потсетите и луѓето околу вас колку ви значат, бидејќи вашата харизма и великодушност ќе донесат радост на сите. Ѕвездите овој месец ви порачуваат: користете ја вашата енергија за да создадете нешто значајно. Бидете светлина што ги води другите, но не заборавајте да го храните и сопствениот пламен. Кога блескаш од внатре, целиот свет те гледа како ѕвезда. Ви благодарам. Доколку ви се допадна видеото, лајкнете и сабскрајбнете се, односно претплатете се на каналот. Поздрав, до наредно слушање.